Само ќе те потсетам на една изјава, 17:24, која гласи: „Тамо каде што нема народот визија, народот пропаѓа.“ Ако ова пишува во Библија, зошто мислиш дека не значи истото и во нашата компанија? Парафразирано, тамо каде што првиот човек, сопственикот, нема визија, таа компанија пропаѓа. Не е прашање на време дали, туку прашање е кога тоа ќе се случи. Значи, која е прва претприемачка задача? Каде ги носиш луѓето и постојано да им зборуваш. Токму затоа Александар денеска не зборува за продажни техники, за продажни вештини, за како ти да продадеш. Затоа што не е важно што ти знаеш, колку јас знам да продавам. Туку поентата е дали имаме бизнис, дали имаме систем, дали имаме фирма во која што нашите луѓе кои што се бават со продажба, они, односно тие, дали знаат какво знаење има и какви вештини имаат.